Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Собранието, храмот на демократијата, е вистинското место за одлука околу заклучоците за последниот европски предлог за почеток на преговорите со Европската Унија. Сите парламентарни партии имаат одговорност пред граѓаните и пред државата да се вклучат во процесот и преку дебата и конструктивност да придонесат во носењето на конечната одлука. Потребна е одговорност и мудрост од сите пратеници. Ова е надпартиско прашање. Тоа што ВМРО-ДПМНЕ и Мицкоски бегаат од дебата за вакво важно прашање за иднината на нашите граѓани и нашата држава, покажува дека се плашат од вистината, се плашат дека ќе пропаднат сите нивни лаги и измислици. Со последниот европски предлог имаме чист македонски јазик во Европската Унија, без додавки и фусноти, македонски идентитет е целосно заштитен, а историските прашања не се дел од преговарачкиот процес. ВМРО-ДПМНЕ да не бега, туку да учествува во дебатата во Собранието, а дотогаш да се откаже од блокадите, деструктивните и крвави сценарија со проруската левица, со алијанса која не им успеа. Откако се распадна коалицијата помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и Алијанса, сега Христијан Мицкоски и Димитар Апасиев остануваат сами и изолирани во антиевропска агенда. Само ВМРО-ДПМНЕ и Левица се против Европската Унија. Апасиев вчера јавно повика да не бидеме членка на ЕУ и уште еднаш го потврди дејствувањето за туѓи интереси. По ваквите изјави на неговиот коалициски партнер, Мицкоски треба да излезе пред граѓаните и да соопшти дали и тој се залага за членство во Евроазиската унија и дека не треба да бидеме дел од Европската унија. Дали е ова причината што ВМРО-ДПМНЕ сака да побегне од дебата во Собранието за ова важно прашање? Ви благодарам, повелете со прашање.